ми, каква е моменталната состојба со езерото Младост во Велес и дали се работи нешто од ваша страна? Вака, моменталната состојба на езеро Младост е непроменета во однос на лани. Се превземаа некои дејствија и активности за санирање на органската материја и нејзино неширење во водите на езерото, меѓутоа тоа оди тешко. Ние како здружение на спортски риболовци моќта, односно немоќта да се справиме со сето тоа е и можноста е толкава. Да ние бараме помош од институциите и што побргу реагирање, интервенирање во делот на отстранување на органската материја која плови по површината на езерото. Во контекст на тоа морам да споменам дека еве веќе неколку месеци се набавени десетина аератори кои стојат на брегот на обалата на Велешкото езеро, меѓутоа сѐ уште немаме дозвола, немаме помош, немаме сертификат за нивно инсталирање, а истите итекако ќе помогнат во овие топли периоди кои допрва следуваат. Така, кој треба да го даде тој сертификат? Мислам, дозволата за самиот сертификат. Па вака, аераторите се обезбедени од хуманитарна акција која спроведоа ротарите. Меѓутоа, аераторите се донесени, монтирани, а Животна средина не дозволува да се монтираат истите, затоа што се внесува 220 волти во самото езеро. И покрај тоа што езерото има табли за забрането капење и влевање на луѓе во езерото, истите не дозволуваат, потребен е сертификат кој го издава само една фирма од Македонија и кошта многу пари. Е, сега тие пари треба да се обезбедат и да почнеме со работа.